На почетокот на месецов оцени дека сега му е мајката да се отворат овие теми и неколку дена подоцна тргна изборната кампања на ВМРО да помане против федерализацијата и за унитарност. Нова тема, но и на други предизборни прашања разговараме со председателот на СДСМ Зоран Заев. Сепак, господине Заев, ке почнам со нешто друго. Вие гледате дека пензионерите, јавната администрација и уније на кои што им е ветена работа во неа, се главната гласачка база на ВМРО ДПМН. Основани ли се стравувањата дека при промена на власта може да има негативни последици за нив? Апсолутно не мислам дека тоа е веќе апсолвирано прашање, иако ВМРО ДПМН се обидува се уште да се заканува, ќе дојде Заев, СДСМ, ќе ве брка од работа, ќе нема за пензии или слично. Уште еднаш јавно потенцирам. Влакно од главата на никој нема да му фали. Секако, ако некој не се ја врши работата, ако не доаѓа на работа, како и секаде, но од политички причини, некој да изгуби место, работно, тоа никогаш повеќе во Македонија нема да се случи. Зошто? Заради тоа што видовме ваквите поделби или било какви поделби до каде не донесува. Ке се трудиме да ја зголемиме ефикасноста, да зголемиме ефективноста од самото работење, рационализација ќе правиме во делот на необходните потреби таму кај што недостасуваат. Пример, негователките се истакнуваат како моментум каде што требат во ова наше општество, ќе воведеме втората смена за да може и тој што работи во администрацијата заврши поручек некоја работа во рамките на овие мерки и можности ќе се обидеме да ја сочуваме администрацијата, но да биде продуктивна, да нос, да дава придонес во бруто домашниот производ во Македонија. Ветувата просечна плата до 30.000 денари, а минимална прво до 12.000 денари, а потоа до 16 до 2020 година. Од каде пари за ова, ако стопанството е изнемоштено, како што тврдите? Од буџетот. Ние се научивме на еден куп мерки од владата, каде што никаде не кажува буџетски импликации. Од буџетот мора да има импликација ако сакате да тргнете таа турбина која што ќе почне да врти. Еднаш ако заврти, понатаму се самите моменти создаваат да бидат, како да ви кажам, како само за себе движење. Ке го објаснам тоа. Ако државата трансферира 9.000 денари во една мала фирма, за да може да ја помогне да ја покаче платата, од минимално 9.500 на 14.000 или со тенденција до 16.000. Тоа отвара спиралата на сите плати. Самата потрошувачка мок, изголемена кај граѓаните, овозможува кај дуќанчето наместо со 5% да оди со профит, ќе оди со 15. Самото дуќанче веќе има акумулација да даде поголема плата. И целото тоа го дига целиот прак на нивото на платите до нешто кое што представува една, не знам, аспирација близо до Хрватска. Секако Хрватска има некој 770 евра просечна плата, но трендот може да биде тој. Македонското стопанство тоа го може, при тоа конкурентноста може само да се засили, изголеми, без да ја намалиме конкурентната мок на секоја приватна фирма во Македонија и на домашниот и на меѓународниот пазар, но сум убеден дека резултатите од покачувањето на платите ќе бидат во многу брз период видливи. Еве да кажам на пола на мандатот. На двете години веќе ќе се знае платата минимална стига 14-15.000, просечната плата да ја стигнеме некаде 27-28.000 на средината на мандатот, ветувањата ни се до крајот на мандатот. Истовремено тврдите дека и државата е презадолжена. Од каде пари тогаш за зголемување на платите во образованието и здравството како што предвидувате во изборната програма? Ке се задолжува ли држава повторно со кредити? Не велам дека нема да се повлекуваат кредити, но тие ќе одат исклучиво за капитални инвестиции. Ќе продолжиме автопатите. Овие решенија кои што сега владата ги има се добри решенија и требаат автопатите на Македонија. Проблемот што ги украдува парите од кинеските кредити. Но уште на неколку делници во Македонија мора да изградиме автопатски решенија, мора да инвестираме во енергетскиот систем и слично. Од тука ќе повлекуваме кредити и собствени средства. Никогаш повеќе за плати и за пензии нема да се задолжуваме, ќе ги искористиме домашните акумулации. Кои се тие? Некаде по сите наши анализи, околу 400 милиони евра просечно се крадат пари во Македонија. Еден дел е врхушката на власта, еден дел е врвот на администрацијата, која што секако некој се менува, како се менуваат властите, и дополнително некој 250 до 320 милиони евра одат во непродуктивни трошоци, како музеи. За нас тоа е непродуктивно во време на криза, а толку многу потреби во Македонија. Музеи, не знам, споменици, трошење на мебел, на коли, на такви работи. Сите земји, кога е во време на криза, ова сиромаштија, поголема криза здравје. Нема поголема криза тоа. Реалокација токму на овие ресурси. Јас сум деловен човек, правам буџет
во општина Струмица е 11 години. Овде го водам буџетот лично јас заедно со комисиите и така како ги гледам овие резервари. Проблемот е како јавните пари власта ќе ги намени и дали навистина целта е тие да дојдат до граѓаните директно. Во изборната програма имате предвидено и пензија за сите над 65 години кои што 20 години живееле на територијата на Република Македонија. Од каде пари за ова, ако се знае дека пензискиот фонд е празен, ги имате ли предвид овие работи? Тоа е буџетска мерка, не од пензискиот фонд. Буџетска мерка која што се однесува на социјалната кохезија и социјалниот аспект во општеството. Тоа се наши сограѓани кои што цел век работеле овде во Македонија, трошеле пари, плаќале даноци и се, но немаат 15 години стаж. Или некој нема воопшто стаж. Никој не се прашува од што живеат тие луѓе. Буквално немаат за леп, немаат сметките да ги платат. Од каде пари? Таа минимална државна социјална пензија 6000 денари проектирана и отприлика некаде се околу 12 милиони денари вкупните средства, или не ги знам точно пресметките кои се, не се големи издатоци, но представува едно делче од ова праведно општество на социјален аспект гледано во иднина во Македонија. Значи дени има се дел од пензискиот фонд? Не, не, тоа се буџетски социјални трансфери директно. Да се вратиме на темата која што ја навеев на почетокот. Вие отворивте ВМРО ДПМН е засилено ја турка за одбрана на државата. Господине Заев, имате ли впечаток дека практично со отворањето на темата на јазиците им отворивте и кампања на ВМРО ДПМН? Може би јас сум дал причина или било што, а не, не сум дал причина, тие ќе одеа повторно со некоја националистичка реторика и тука немам воопшто дилеми. Добро е тоа што не поминува веќе никаде. Федерализацијата е само во главата на Груевски. Кантонизацијата која што ја спомнува, не знам од каде му пало на памет, најверојатно мисли на конфискацијата. Конфискацијата ќе ја има во Македонија, и како, после оваа плачка што се случи, но унитарноста на државата се гарантира само со сплотеност, со рамноправност, со еднаквост, со вакви национализми и поделби, та се урнисува. Ве молам прецизно, што ветувате за употреба на јазиците? Законот е јасен во Македонија и уставот наш е европски и либерален. Ги гарантира сите права на граѓаните. Само треба нивна примена. Ниту устав ќе се менува, ниту има потреба од промена некој законски решение. Постојниот устав и постојниот закон дава можност за практична реализација на потребите на граѓаните од овој аспект. Тие само тоа го барат. Јас ги кажав примерите. Со детенство, со талент по музика. Буквално не може да се запише на основно музичко образование ако нема професор по теорија и солфеж. И уставот и законот тоа го гарантира. Зошто не се спроведува? Бабичката не може да добие нега за трето лице, заради тоа што некој не му било кејф да ја одговори на албански јазик во општина каде што постои двојазичност. Денеска имаме еклатантни примери. Шуто Ризери има по закон право да зборува на ромски, заради тоа што има повеќе од 20% роми. Зошто не се применува законот? Покрај македонскиот зборуваат и на албански јазик. Претезно ве молам, што предвидувате за употреба на јазиците? Ништо надвор од устав и од закон. Само практична реализација. Овие квази патриоти од двете страни, квази националисти, аз така ги нарекувам, буквално, тајно, под маса ги договараат законите за на крајот ништо да не спроведат од самите закони. И затоа чувството на одредени наши граѓани, од помалите етнички заедници, дека оваа држава за некој е мајка, за некој макија. Не. Мајка мора да биде државата за сите, подеднакво, еднаква за сите, за да можеме да се ја сакаме, да ја чуваме, да се бориме. Тоа го затврствува унитарниот карактер на Македонија. Тоа значи дека нема да има промена на уставот? Не. Потребата за промена на уставот може да се случи од некој друг аспект, за некои други амбиенти, никако врзано за ова. Пример за ова што зборуваме граѓанско општество, унапредување на слободи и права, следење на современите демократски трендови, на осовременување на уставот, подобрување на општеството во кое што живееме. Од овој аспект на делот на употребата на јазиците, во делот на такви квази федерализации и кантонизации, никако од никој аспект. Што ако изборните резултати упатат на тоа дека треба да коалицирате со ДУЈ, за нив веќе имавте објавувано дел од прислушуваните разговори. Кај коалицирате ли со партијата на Ахмети? Знаете, веќе овие модели на коалицирање кои што минатото ги познаваше, нема да бидат исти. Зошто? Заради тоа што пример мислам дека СДСМ ќе добие повеќе гласови од албанците од ДУЈ. Ајде да почекаме тоа да го видиме. Но покрај почитувањето на мнозинството гласови од помалите етнички заедници, посебно албанската како втора по големина во Македонија, остануваат уште неколку принципи кои што мораме да ја почитуваме. Со криминалци и бандити во коалиција нема влегување. Втората работа, принципи
за кој што се залагаме како партија, согласно партијата, за ова граѓанско општество кое што сакаме да го создадеме, мора да бидат буквално вградени заедно и прифатени обострано од било која политичка партија која што ќе седне на маса. Тоа им го должиме на граѓаните. И трета работа, ако продолжат со ваквите национализми, искористувајќи го како полуга за ВМРО-ДПМН, моментумот, апсолутно ги губат сите шанси да воопшто и разговараме за некакви коалиции. Ма без разлика какво мнозинство тука би гласало. Ако треба да има одредени принципи кои што водат само кон национализам и поделок кон Македонија, не верувам дека постои ни мала шанса за било какви идни соработки. Јас пружам рака и соработка со секој. Секој кој што е подготвен за враќање на животот во Македонија. Секој кој што е подготвен директно граѓанинот, човекот, индивидуалецот да го стави во центарот на вниманието на наредната влада и извршна власт во Македонија. Ви благодарам на одвоеното време. Благодарам и на вас. Тоа беше се во неделното интервју на Радио Слободна Европа. До видување до следната недела.